Гардата ги прави последните подготовки за пречек на новата министерка за одбрана Радмила Шекеринска. Досегашниот министер Зоран Јолевски церемонијално ја предаде должноста на министерката за одбрана. Шекеринска рече дека нема да дозволи скинати униформи и доцнење на платите во армијата. Мојата работна кариера ја почнував и како асистент на Воената академија во Скопје. И точно се сеќавам на зборовите кои беа напишани на ѕидот. Чест, служба, татковина. На чело на Министерството за внатрешни работи се враќа Оливер Спасовски, а Гимнухију му го предаде министерското место, кое го доби веднаш по завршување на декемвриските избори, како што беше предвидено со пржинскиот договор. Нухију му рече на Спасовски дека го чека макотрпна работа, дека многу работи треба да се средат, а новиот прв човек на МВР изрази жалење дека за време на министерувањето на Нухију се случаја насилства и немили настани. Доскорешниот шеф на дипломатијата Никола Поповски го пречека Никола Димитров посакувајќи му успешна работа. Не сакам да се вртам назад, сакам да се вртам напред. Ова е Министерство на заневорешни работи на Република Македонија. Не е на една или на друга партија. Драган Тевдовски застана на чело на Министерството за финансии. Професорот и експерт за финансии ќе раководи со ова министерство. Тој беше причекан од предходниот Кирил Миновски, кој што на оваа функција беше една година по повлекувањето на Зоран Ставревски. Лјупчо Николовски во Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство ја наследи функцијата од Михаил Цветков. Николовски вети дека ќе ги подржи земјоделците. Не се плашам од обврските и одговорноста што ќе имам, изјави новиот министер за животна средина и просторно планирање Садула Дураку. Да сделаш министер. Да те изберат за министер не е привилегија, туку одговорност, имајќи предвид дека во Македонија има многу еколошки проблеми. И во Министерството за информатичко општество и администрација се заврши процедурата на примопредавање на функцијата, каде министерот Дамјан Манчевски седна на столчето на досегашната министерка Марта Томовска-Арсовска. Малку поразлично се одвиваше примопредавањето на министерската функција во Министерството за култура, каде во текот на церемонијата кога министерката во заменување Елизабета Канчевска-Милецка му ја предаде должноста на Роберт Алагьозовски, не дозволи камерите да го снимат настанот. Примопредавањето во Министерствата за правда, економија, здравство, за труд и социјална политика, за транспорт и врски, како и во Министерството за локална самоуправа, ќе се случи во текот на следните денови.